Од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ денеска на пресконференција изјавија дека Социјалдемократскиот сојуз правел гужва на саботниот митинг на Обединети за Македонија. Од партијата велат дека нивните политички опоненти му помогнале на Бошковски за да соберат луѓе за да има пред кого тој да се обрати. Да не беше Социјалдемократскиот сојуз, немаше да има ни 100 луѓе. Но и тие 100 членови на Социјалдемократскиот сојуз, кои беа присутни на собирот на Обединети за Македонија, се доказ дека помеѓу овие две партии постои силна коалиција. Очигледна е пародијата која ја создаваат Социјалдемократскиот сојуз и Љубе Бошковски. Тие знаат дека ќе бидат поразени на овие избори и сега работат во интерес на нивната неформална коалиција. Велес знае да ги препознае сите политички манипулации. На велешани им е доста од навреди, од плукања, од омаловажувања. Велес ќе им каже не на СДСМ и на Љубе Бошковски.